Образованието е најсилната врска која во моментов ги спојува Велика Британија и Македонија, и тоа ќе остане темелот на кој понатаму ќе се гради идната соработка. Ова е заеднички заклучок на амбасадорката Рејчел Галовеј, штипскиот градоначалник Благој Бочварски и ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Блажо Боев. So we have a couple of different projects. Едни од проектите кои што би ги споменала во областа на образованието е работа во ран детски развој, работиме со градинките низ целата држава во поглед на инклузијата и подобрување на условите на наставата за децата. И другата програма е со работата со основните училишта, каде што се надеваме дека ќе им овозможиме на учениците да имаат подобри дигитални вештини, подобро да бидат подготвени за новите економски предизвици. Has the educated workforce it needs. Ова практично би било продолжение на веќе воспоставената соработка, чиј пат го трасираше Штипскиот универзитет. Досегашната соработка што имаме со амбасадата на Англија претставува голема основа за понатамошна соработка во сите сфери на едукацијата, во сферата на истражувањето, во сферата на размената на професорите со универзитетите во Англија. И мислам дека оние проекти кои постојат и денеска со Британскиот совет во поглед на изучувањето на јазиците и на културата на нашите два народа, мислам дека е многу важна придобивка во делот на соработка со амбасадата. И покрај Брекзит, Македонија во Велика Британија и понатаму гледа стратешки партнер во нашите напори за достигнување на европските стандарди. На нас ќе ни треба поддршка и во делот на правосудството, кога ќе се отворат поглавјата и преговорите со Европската Унија, во делот на образовниот процес, во делот на економијата и така што на крајот и верувам дека со привлезот на нашата земја во Европската Унија ќе ги постигнеме вредностите кои што ги има и Британија и сите најразвиени европски земји. Денешната посета беше прва официјална посета на британската амбасадорка, па истата беше искористена и за поблиску запознавање на економските, образовни, но и културни можности и капацитети на Штип.